Почитувани, сакам да ве информирам дека јас како градоначалник на општина Газибаба, заедно со мојот тим, за прв пат организираме настап по повод започнувањето на образовниот процес за сите првачиња кои ќе учат во основните училишта на територија на Газибаба. Зборното место е спортската сала во Автокоманда од 11 часот на 1 септември во сабота. Целта е да им посакаме среќа во една нова етапа од нивниот живот, кога од деца без грижи треба да станат одговорни ученици. Манифестацијата е наменета за околу 760 првачиња, а ќе има и богата програма, проследена со музика, танцување, игри и анимација, во која ќе учествуваат и првачињата. Затоа ги повикувам сите родители да ги донесат своите деца, кои ќе бидат идни првачиња, за заедно да го одбележиме почетокот на учебната година. Она што сакам да го посочам, а е од особено значење, е дека сите училишта на територија на општина Газибаба се подготвени за почетокот на новата учебна година. Како внатрешниот, така и надворешниот дел на училиштата се чисти, средени и подготвени за новата учебна година. За време на летниот одмор го искористивме слободниот простор и работевме на реконструкција во основното училиште Наум Наумовски Борче. Ќе следи замена на старите со сосема нови прозорци во основното училиште Стив Наумов, како и промена на кровот на основното училиште Његош. Покрај ова, сакам да напоменам дека покрај основното училиште 25 мај во Ченто и сите останати 10 основни училишта во нашата општина во наредниот период ќе добијат смарт дигитални табли со кои ќе се олеснат работата на наставниците и учениците и со осовременувањето на воспитно-образовниот процес.